Фудбалскиот третолигаш Бегалница од Делчево во понеделник 1 февруари со почеток во 15 часот започнува со подготовките за пролетниот дел од сезоната во третата фудбалска лига Исток. За време на подготовките тренер на екипата ќе биде Дејан Михајлов, а исто така планирано е да се одиграат неколку контролни натпревари со цел екипата поспремно да ја дочека сезоната во која би требало да се бори за што повисок пласман. За сега во екипата нема најавено заминување на ниту еден фудбалер, а се очекува екипата да биде засилена со неколку нови фудбалски имиња. Инаку натпреварите од пролетниот дел во третата македонска фудбалска лига Исток започнуваат на 12 март.